Компанијата Екошпар произведува печки и котли на пелети по највисоки европски стандарди за квалитет. Намалете ги за секогаш месечните давачки за грејење со печките Екошпар кои се вистински хит во Европа. Солара, Тукана, Карина, Алба, Урига, Галена, Комби. Одберете ја онаа што најмногу ви одговара. Екошпар со својот дизајн ќе внесе романтична и топла нишка во вашиот дом, угостителски објект или деловен простор. Најави за содржината на дневникот. Прослава под вода на длабочина од 3 метри со шампањско во знак на новата година која пристигнува за неколку дена. Нов лик на старото крило од струшката гимназија Нико Нестор. Полицијата и јавноста, првенчето на Стефан Димовски, портпаролот на СВР Охрид, денес промовирана пред јавноста. Балканот го очекува силно снежно невреме. Зошто Египет и Мароко го забранија холивудскиот блокбастер «Екзодус»? Започнуваме веднаш по временската прогноза. Останете со нас. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Да подариме љубов. Мамини, здрави, среќни и паметни деца. Мамини деца. Топло, удобно, ефтино, лесно и чисто. Најпрактично решение за пријатна атмосфера во вашиот дом. Камини на пелети и котли за парно. Произведува Милкус Охрид. Имаш ли простор повеќе, куќа што не ја користиш, време е да ги ставиш во употреба. Биди можност за алтернативниот туризам, а тој нека биде твојот нов бизнис. Обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. Why,
ретро дизайн. Проверено е. Стоп Шоп и оваа недела ги препознава вашите желби. Алпи сокови 26 денари, чаден мисиркин батак без коска 269 денари, лето новогодишно пакетче 79 денари, милка чоколада лешник 47 денари, билјанови сланина 222 денари, горенка пакетче кутија 269 денари. Го барате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Добро вечер, прво издание на Дневникот на ТВМ. Подводната елка во Охридското езеро денес традиционално по 13-ти пат ја накитија членовите на Нуркачкиот центар Амфора. Таа е поставена во заливот на Коските кај градиште, на длабочина од 3 метри. 30 нуркачи членови на клубот за подводни активности Амфора денеска во заливот на Коските кај градиште по 13-ти пат ја накитија подводната елка. И годинава на овој несекојдневен настан младите нуркачи на здравје со детското шампанско, а добија и подароци од Дедо Мраз. Чувството да си под вода во пресред на новогодишните празници е необично ново и нешто што не може секој да го направи, кажаа најмладите. Интересно, нешто необично ново, нешто што не може секој да го направи. Епоа многу, значи за мене, бидејќи ја почнав со нуркање пред 6 месеци можеби, и многу интересно ова, многу интересно ќе ми биде за мене лично. За многогодишна елка под вода, тоа многу ретко нешто. Со овој настан кој од огромно значење за промоција на Охрид и прекрасното езеро, најпрво нуркачите си ја честитаа новата 2015 година, а воедно ја честитаа и на сите останати граѓани на Република Македонија со желба за здравје, успех и подобар живот, како што изјави Горан Балев, подводниот Дедо Мраз. Досега добро одеше и од првиот пат и од другите години гледам дека имаше одзив и по интернет порталите и по медиумите и во странство и сегде, така да. Досега сме задоволни како ова тече ова работа. Инаку подводната елка, како една своевидна атракција за новогодишните празници, представува дополнителна причина туристите да слушнат за заливот на Коските и да го посетат. Наколната населба во заливот и археолошкиот локалитет Мичовград привлекува секоја година илјадници гости од земјата и од странство. Нормално, во то време не ни верував не дека ќе се направи тоа нешто, но верувајте дека еден од најпосетените музеи во Македонија и некаде околу ова година над 60.000 туристи има тука. Според Завод и Музеј Охрид, заливот на Коските е најпосетена туристичка дестинација во Охрид. Советот на Општина Охрид понеделник на 29 декември ќе одржи 34-та седница. Советниците в понеделник треба да го донесат буџетот на Општина Охрид за 2015 година. Пред градските избраници на расправа и усвојување ќе се најдат развојните програми на Општината во повеќе сфери. Уредување на градежно земиште, за изградба на системи за водоснабдување, за изградба и реконструкција на локални патишта и улици, за потикнување на развојот на туризмот, за изработка на урбанистички планови, програмите за детска и социјална заштита, образование, спорт и други. Пред советниците ќе се најдат и предлог одлуките за измена и дополнување на одлуката за начинот и поблиските критериуми за доделување на финансиска поддршка на домашни и странски авиопревозници, како и програмите за работа на јавните предпријатија и неколку точки од сферата на урбанизмот. Реконструкција на стариот дел од Струшката гимназија Никон Нестор. Управата на училиштето заедно со професорите, учениците и бизнис заедницата со меѓусебна соработка успеа старата училишна зграда да направа да блесне во нов училишен објект.
Дел од старата зграда на Обштинското средно училиште Нико Нестор Струга, деновиве за прв пат после неговата изградба во 50-тите години се реновира. Старата зграда со дотрајна дограма и уништена фасада доби сосема нов лик. Како што изјави Никола Затуровски, првиот човек на гимназијата, дел од средствата обезбедиле од собствен буџет, додека пак бизнис заедницата им помогнала со средства во висина од 6.000 евра. А се пристапи кон санирање, кон реновирање на целата оваа зграда, значи во вкупна површина од вкупно 2100 метри квадратни, каде што се санираа сите оштетени делови од фасадата и дојдовме до фасадно молерисување на истиот овој дел. Она што морам да го потенцираме, одличната соработка помеѓу управата во училиштето, значи раководниот тим, заедно со професорите, секако и учениците помогна и бизнис заедницата во општина Струга. Затуровски нагласува дека кога се сака, се може да се направи, а посебно кога вработените покажува добра волја да се вклучат во активностите за реконструкција и санирање на училишниот објект. Вкупно 6 луѓе се вклучени кои што се вработени во нашава институција во овие дополнителни активности кои што претходно имале други работни задачи, меѓутоа еве со нивна добра волја и со добра волја значи на целиот раководен тим најдовме заедничка согласност каде што тие луѓе се вклучиле во оваа работа и само со четворица дополнителни изведувачи е направена целата оваа вкупна работа од вкупно 2100 метри квадратни значи на фасадата. Досега во гимназијата Нико Нестор променета е кровната конструкција на управната зграда на училиштето. Поставена е нова ПВЦ дограма на поголем дел од објектот. Во иднина, според најавите на Затуровски, треба да се промени кровната конструкција на гимназијата и треба да се заменат старите со нови прозорци на северната страна. Раководниот тим на Струшката гимназија Нико Нестор во последно време посветено работи на подобрување на условите во училиштето од повеќе аспекти, а мултиетничките проблеми ги остави во минатото, бидејќи, како што нагласи Затуровски, континуирано работат на подигнување на свеста за соживот на учениците од различна етничка припадност. Трета среќа за локалната самоуправа во потрагата по партнер за изградба на затворениот пазар. По двата неуспешни, локалната самоуправа објави трет тендер за јавно-приватно партнерство за изградба на новиот градски пазар. Јавниот повик се однесува на изградба на административно-деловно-трговска зграда, која вклучува изградба на затворен зелен пазар. Во јавниот повик, критериум за избор за најдобар понудувач е најниската понудена цена. Јавниот партнер ќе се избира по падна електронска аукција. Сите заинтересирани економски оператори своите понуди треба да ги достават најдоцна до 26 јануари 2015 година до 13 часот, за кога е најавено јавното отварање на пристигнатите понуди во административната зграда на општината. Приближување на новинарската и полициската работа, подобро разбирање на властувањето на полицијата и правата на новинарите да информираат во интерес на јавноста. Ова, како и практични насоки искуства, се дел од првото дело на Стефан Димовски, новинар и актуелен портпарол на СВР Охрид. Неговата книга насловена како «Полицијата и јавноста» денес ја доживеа својата официјална промоција. Подобро разбирање помеѓу новинарите и полицијата во нивното заедничко делување во интерес на граѓаните. Ова, меѓу другото, е една од целите за кои е создадено првото дело на портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, насловено како «Полицијата и јавноста». Влечејќи корени од неговиот магистарски труд, која обработува токму оваа тема, според Димовски оваа книга е обид да се приближат полициската и новинарската работа во насока на остварување на заедничките цели, расветлување на казнените дела во интерес на јавноста. Димовски додава дека неговото искуство како новинар, на дополнето со работното искуство во СВР Охрид, му овозможило во оваа книга да наведе и практични насоки за издигнување на партнерството помеѓу новинарите и полицијата. Оваа книга дава практични насоки, но и искуства како и на кој начин треба да се запознаеме повеќе едни со други и како да го издигнеме на повисоко ниво партнерството во заедничкото работење и делување во интерес на граѓаните. Ние имаме иста цел, спомнав, но приодите ни се различни и оттука одредени можни недоразбирања кои што се случуваат помеѓу новинарите и полициските службеници на терен пред се, кога имаме казнено дело, кривично правен настан кој што има тежок облик и кој што разбирливо го привлекува вниманието на јавноста. Според Димовски, МВР е една од најтранспарентните институции во земјава, но додава дека и натаму треба да се работи на подигнување на транспарентноста.
на Министерството му е потребно заокружување на овој процес со имплементирање на стратегија за односи со јавноста, која што ќе биде иманентна и адекватна на европските стратегии, на полициите од европските земји во сферата односи со јавност. Во тој дел, сакајќи да го испитам размислувањето на полициските службеници, на новинарите и воопшто на граѓаните, спроведов и едно научно-истражувачко анкетирање, кое што е поврзано со темата транспарентност. Резултатите се многу индикативни и покажуваат всушност моменти каде се приближуваат полицијата и новинарите, но и каде во кој дел се на еден начин значи се разидуваат. Целта според Димовски е постигнување на еден совршен баланс во овој дел, но и презентирање на навремена, точна, професионална и објективна информација до јавноста. На денешната промоција присуствуваа голем број на јавни личности од градов од најразлични сфери, пријатели и роднини. Рецензенти на делото на Димовски се професор доктор Стефан Буџаковски, професорите Томе Груевски, Методија Ангелевски и Александар Дончев. Утро во Охрид осемна под мала снежна покривка. Нова нема да биде единствениот снег што ќе го видиме до нова година, ако се земат предвид најавите на метеоролошките служби во регионов за силно снежно невреме, кое се очекува да го зафати Балканскиот полуостров за време на викендов. Во Хрватска, Црна Гора и Србија метеоролошките служби предупредуваат дека намалувањето на температурите е само вовед за снежното невреме што за време на викендот и последните денови од годината ќе го зафатат Балканот. Во Црна Гора снежни врнежи го отежнаа сообраќајот на повеќе патни правци. Медиумите во Босна и Херцеговина јавуваат дека интензивни снежни врнежи има на планините, каде за викендот се очекува снежната покривка да достигне до 30 сантиметри. Хрватските медиуми најавуваат дека ниски температури се само вовед за тоа што следи, особено за време на викендот, каде во некои делови на земјата се очекува и до половина метар снег. Силни врнежи на територијата на Србија се очекуваат во недела попладне, кои ќе формираат снежна покривка до 30 сантиметри. Метеоролозите предупредуваат дека од понеделник 29 декември до сабота 3 јануари Балканот го очекуваат ниски температури, силни ветрови и снежни наноси. А во југоисточна Азија незапамтени поплави во последниве неколку децении. Најмалку 13 лица загинаа, повеќе од 200.000 луѓе се евакуирани поради поплавите во Малезија и Тајланд. Според метеоролошките служби, временските услови ќе стануваат се подраматични и монсунските дождови нема да стивнат. Спасувачките екипи прават надчовечки напори да стигнат до поплавените области, додека погодените жители обвинуваат власта дека бавно реагира. Премиерот Разак поради природната катастрофа ја скрати посетата на Соединетите Американски држави откако беше изложен на остри критики поради патувањето во странство додека земјата се соочува со најтешките поплави во последните 30 години. Премиерот вети дека откако ќе се повлече водата, ќе бидат издвоени 143 милиони долари за помош на жртвите. Најголемата размена на воени заробеници од почетокот на конфликтот на истокот од Украина беше извршена доцна синоќа. Утрово на воен аеродром во Киев, украинскиот председател Петро Порошенко се сретна со 145 украински војници кои беа ослободени во замена за 222 припадници на проруските сили. Размената била извршена без инциденти на неутрален терен во регионот Донецк. На 16-годишното момче кое го навредило турскиот председател Ердоган му се заканува повеќе годишна затворска казна. Тоа беше уапсено пред два дена затоа што најавен собир во говорот го обвинил Реджеп Тајип Ердоган за корупција, а по наредба на судот беше ослободено вчера да се брани од слобода. Пред затворот го пречекале неговите родители. Мајката на момчето изјавила дека се гордее со својот син. Датумот на судењето не е се уште одреден, но ако биде прогласен за виновен, на тинејџерот му се заканува 4-годишна затворска казна. Инаку Турскиот устав забранува навредување на председателот, но апсењето на момчето предизвика лавина од критики за се поголем авторитатизам и нетолеранција од страна на Ердоган. А навреди беа упатени на адреса на американскиот председател. Северна Кореја во продолжение на кавгата со Соединетите Американски држави околу контроверзниот филм «Интервју» го нарече Барак Обама «Мајмун». Официјален Пјонгјанг отфрли секаква поврзаност со хакерскиот напад врз филмската продукција Sony Pictures, меѓутоа не го крие својот бес поради комедијата во која се прикажува убиството на севернокорејскиот председател Ким Јонг Ун. Обама секогаш е невнимателен со зборовите и со делата, како
мајмун во тропска шума, изјавил портпарол на Националната комисија за одбрана на Северна Кореја, пренесе New York Times. Во меѓувреме, и друг холивудски филм, далеку поскап од интервју, се соочува со проблеми. Египет забрани емитување на новиот филм на Ридли Скот, «Екзудус, богови и кралеви». Забраната била поради низа историски невистини во оваа епска библиска приказна, наведуваат од Египетскиот државен одбор за цензура. Министерот за култура дообјаснил дека една од клучните грешки во филмот е тврдењето дека евреите ги изградиле пирамидите. Исто така, Мојсеј бил третиран како војсководец, а не пророк, а раздвојувањето на Црвеното море било прикажано како чудо, а не како природен феномен. Инаку филмот «Екзудус», во кој главната улога толкова Кристијан Бејл, представува екранизација на книгата од Библијата «Излез» за Мојсеј кој ги избавил евреите од Египет. Филмот, кој со буџет од 140 милиони долари веќе заработи 107 милиони за само две недели прикажување покрај во Египет, забранети и во Мароко. Ова беше сегодешниот дневник. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!